Најпред, добар ден за господин Таа Згоричан, урбана легенда на град Охрид, еден од основоположниците на Охридскиот водовод, и кој најпред има допринесено од страна на тие директори, бидејќи се долги години директор на водовод Охрид, и како јавна личност имате најпред допринесено за изградбата на водоснабдувањето во Охрид. Една мала ретроспектива да се вратиме на нас. Кога почна првите ваши чекори во водовод Охрид? Водовод и канализација? Па, моето прво работување беше во околијата на Стината. По окунувањето ме префрлија во водоворот. Така се викаше водоворот. Работех во секретар на водоворот. От која година почнете? Шестета. Шестета или шестетата. Значи секретар, а потоа бев заменик директор и сенен директор на фирмата. Значи секретар, заменик директор, на фирмата и накрај кој директор завршив кариерата. Господин Горичан, за вас се врзуваат низа спомени. Ајде да се вратиме да направиме една ретроспектива на развивањето на водовод и канализација Охрид. Како било некогаш, некогашните, што сте затекнали? Да речеме, првиот водовод е направен, нарече за 34-та година. 33-та година од страна на Караджорджевич. Да, да. Па, да речеме, до неја период, кога вие заминавте за водовод? Кога јас стапи во водовод, работија беа 30 работника. И водоснабдувањето беше исклучиво за градот, а при градските населби, Пешчани, комплексот Свети Стефан, комплексот на тие индустријски објекти, нема вода. Прво се снабдуваше со вода, тој простор од изворите Светилија и Рамне. Тие количини беа доста мали, 80 литри до 100 литри во секунда, а потреба да растеше секој период. И ние мораше да преземе проектански замисли и да почнеме реализацијата. Се постави две алтернативи. Или изворите од Вевчани, или земање вода од Охридско езеро. Сручно-технички, без да кажам детали, поведи, да речам, идејата од езерото. Че поведи вашата идеја да се зема од Охридско езеро, се направи пупната станица во Метропол, која до ден денеска ги задоволува сите потреби? Да, абсолютно. Без оглед на ширењето на градот, има доволно капацитет. Меѓутоа, сакам тука да се навратиме малце. Реков дека првиот водовод се изгради далечната 34-та година. Од страна на градот Караджорджево. Да. Дури изворот во Рамне и централата во Рамне е по него. Така, и вода и струја. Да. Има тоа што се снабдуваше со електрична енергија од Рамне и централата. Рамне. Вие направите еден исчекор да се направи таков еден голем проект. Снабдување на Охрид, ипак Охрид во тоа време беше и туристичко, и индустријски град голем. Вие дојдовте на идеја да покрај тие алтернативни извори црпите вода од езерото. Тоа е еден комплексен проект кој за кој беше потребна голем елаборат. Е, се малце тука ги задршиме. Вие тоа победи вашата идеја, меѓутоа победи со факти. Да, абсолютно. Проектот, општината, реши да се на основу на план анализи и економски источни, значи не само источни, да алтернативата езеро не е перспективна. Да, и та помени како идеја. Одмар се зафатиме со проект. Се прави проектот во изработи ЕМО, целосно. Значи и системот, и машински одел, и електрични одел. Проектот даваше скоро 400 литри во секунда. Со развој на можности уште толку. Нас ни требаше тогаш негде 300 литри имало повише, поготово во сезоната. И во време кога да работи целокупната индустрија во Охрид? Апсолутно. Апсолутно. Кога имаме отприлика 23.000 вработени, кога ЕМО работеше со 3.000, застава со 2-3.000. Работаа во 3 смени, то мораше ние да ги пратиме за вода. И успешни ми сите. Успешни. Вие, како директор на водовод Охрид и канализација тогашна, да. Едно време што се спојувавте заедно со Охрид, да. Знали се, тоа са два наврата се спојували и оделували. Меѓутоа, важавте за фигура која, да речеме, можеше да отвори секоја врата,
И буквално каде побаравте од тогаш, да речеме, извршниот совет, па покасно со основањето на Македонија во министерството, буквално ми беше доделувано секое ваше барање. Имаме помош. Со какви факти тие вие добивате тие пари? Прво, со документација. Ништо на помен. Добро, ништо на помен, меѓутоа се поставува едно прашање. Дали вие како Танас Горичан бевте добар менеджер, визионер, да речеме, за потребите идни на градот? Да. Па, знаевте што барате? Знаеме, почмено. Ние прво имаме тесна соработка со Факултетот за технички науки Скопје. Скучен договор за стручна помош. Таму, тој оддел, беше исклучиво се бавеше со политија на водоводи и потребата на ниво Македонија. Пази, на чело со професор Крупчев, кој беше на една врста вочена таа група. Значи, таа наша соработка. Ево еден пример, да ви кажем. Се јави проблем Стариот град. Никога не може да се реши вода, Стариот град. Проектот го изработаа професорите и ние мораше да носиме посебен цевовод до дрварата стара. Па да качиме вода само во Николи. Но само во Николи што качите водата, е баш тој резервар кој времето на Крал... Тој резервар е времето на Крал... Да, на бивша Јгославија. И ден денеска функционира. Цевовод што се прави, што се направи тоа време, водата се носи од пред гимназија, од Билјан Извори, се качува по Клименска, избива го напорта, ке садила и се качува горе во Срмевојта. Потоа слободен пат. Се покрива Стариот град. Е, тоа не беше доволно. Не беше доволно, зато тој цевовод, патувајќи водата од Билјан Извори, си има нови приключоци. И ние мораше нова свежа вода. Свежата вода е донесена преку Пито Гули, улица, се до дрварата. И денеска тоа функционира изваредно. Во тоа време, во вашето време, многу одвадеше земна на успешните фирми во градот. И во Македонија воопшто. Вие бевте членки на тоа здружение на фирми кои на јавни претпријатија кои се тоа е многу важно прашање што го поставивте. Изваредно прашање. Работа со водот, имавте тесна соработка, дури организиравте секоја година тие спортски игри на јавните претпријатија и секогаш бевте наградувани како најуспешно. Да, е, точно. Видите сега. Во со генералните директори на поголемите градови Скопје, Битола, Велес, се договориме дека ни треба едно здружение. Да не настапуваме пред Министерството да посебно градовите. Значи, едно здружение на сите води со дирекција, со простори имаме свој. И таму се каше комплета кој град е во потешка ситуација и така настапуваме пред Министерството. Во тоа ни се споја со нас и јамните препратија, зеленило, пазари, и тоа прерастваме на 2000 работника заедно сите. И ние, да речиме, пример, закон за води ние го спремиме. Немаше закон за води. Ние го спремиме и во давнене министерствата. Ние го спремиме закон за отпад, отпадоци. На тие товаришта, различни така. Така да, тоа изваредно функционираше до последно време. Сега, слушам дека е обновено. Тоа беше појке, имаше стручен карактер. И да ви кажам една епизода. Бијеки се работи за водоводи, дено на води си го зеја на празник на Маком. Маком се ви каже таа фирма. Изваредно функционираше. Изваредно. Стручно си помаѓавме меѓу себе. И се работуваме. Што беше најмрсно се дружеа вработените и по приватен правни и во службен. Покрај тоа што инвестиравте многу, вие како јавно предпријатие во тоа време, додека вие раковете са јавно предпријатие, никогаш вашето јавно предпријатие немаше тој еден денар долг, да, не. Додека имавте големи побарувања, да. И успеавте да ги наплатите, да речеме, тие побарувања од тие фирми кои тоаш беа во транзиција, во пропагиране на разни начини, така да вие со вашето замилување оставивте некогаш околу 2 милиони и нешто така марки, само во основни средства и плюс оставивте не наплатени побарувања, али долгувања нула. Да. И, да се постава... и кредити од банки не. Немавте кредити. Во тоа време вие помагавте на секој ваш работа.
дали се работува за радост, дали се работува за тага, за да гледба на куке или така натака. Да. Функцира се како една фамилија. Денеска тоа не е случај со ниједно предприятие. Видите. Кој беше вашиот модел? Бидејќи ме жив седок, да, кога имаше, да речеме, работа, сите работеа, ако се забавува, сите се забавува. Да, точно. Видите, прво тоа беше насложена, смисла сложена, братска фирма, така да се речи. И каде... Ке ме прекинам само. Имаше на анекдота, ида Тарас, директорот Горичан, со неговото Југо, значи вие тоа ще бавте, не знам какви возила. А со Југо се возила. Да, се возирате со Југо, стававте вратата отворена од Југото, дававте наредба, се вршеше работата, кога се завршеше заедно. Видите сега што. Бевте друга. Синдикатот на фирмата, на предпријатието, имаше задача да ја прати социјалната карта на фирмата, на вработените. Тоа значеше кој од што има потреба. Од лекар, лекарства, за затагувајна, значи посмртни случаи имаше. Свадби дури. Ги плаќам ти свадбите на вас. И сега виде, не, ти ги плаќам, ама ти ги враќа назад. Ако му се направеше свадба, фактура постоеше во наплатна стура, и си враќа помалу. Само и шо е исправно. Потоа, исто таа група на синдикалисти делуваа за лекари. Дури беа организирани да организират контакт да стапи со один лекар, говорам само за надворот Охрид. Значи, ке че оди работникам со жена му седет? Кој го знае таму? Повратите. Значи, дури такви контакти. На посиромашни работници, дури и лекарство му купувани, ако немаше пари. Дури на социалните случаи им градавте мали индивидуални куки. Видите, доколку се појавише социален случај, ние имаме и градежна група. Ние, тој требаше да биде само газда на местото. Чужо место не градеме. Тој да е сопствен. Ние за една неделя куча ќе ма правиме. Не е сопчина. То така беше на времето. Да. Е, сеќе ја вратам пак малце назад. Вие сте едно од тие основоположниците и на идејата за изградба на колекторот во Охрид. Да. Бете во то координативно тело за изградба на колекторот. Да. Кој колектор беше предвиден само за фекална канализација. Така, точно. И вие тоа во тој проект имате назначено исклучиво градба на дождовна канализација. Не, исклучиво на фекална. Не. Посебно изградба на дождовна канализација, која ќе го растерети колекторот и нема да ги меша атмосферските води со... Есте. Кога се изгради колекторот, немаше каде да одат отпадните води дождовни и сите се спојаа со колекторот. И тој колектор, бидејќи не беше планирано да ги одвои тие води, тие добиваа 200-300 литри во секунда води. Некојаш. Постоеше опасност да се системот распадне. И ние мораше да направиме проект посебен. Стартовавме во владата и не дозволија да донесена одлука не поврати се со Сауди. Ова е све не повратно. Да се оделат водите на овие езерските, односно атмосферските води и други реки што течат из градот, да се направи посебен систем, дојди во езеро и да се ослободите. Тоа беше ово ке градинар некаде, ке ключка да ги градинар. Да, ако достоеше до точка на вријање, по сигнализација на центрот во Вранште, кога се мереа водите, таму од отпадните води, таму саницата, мораше да се пуштат негде ке градинар имаше шакта, тие води. Што тоа значеше мешање на фекалната со дождовната опасност и тоа го свати владата и зато и додели тие средства. Да се одели. И јас си отидов во директор, што се направи, не знам. Знам се правеше нешто. Во ваше време... Тоа е неповрати, скоро 20 милиони марки. Во ваше време, додека вие бевте директор, покрај тоа што помагавте на вашите вработени, успеавте да направите нов водовод, нова зграда на водовод, успеавте да направите ето, големи инфраструктурни проекти, како што беше решавањето едно за секојаш за водоснабдувањето на Охрид, се попутата станица во Метропол. Да. Успеавте да ги срудите тие пелишки извори, макни извори, такви извори, се. Меѓутоа, оне домакинското работење, вие знаевте колку оптимално е потребно да годовот има вработени, како би можел непречено да има и плати и инвестиции. Да, воден е лижа, да. Тука имавте вие, значи,
се спротивставивте до шкиме на барање за обработување на вичек обработени, бидеќи знаевте колку може да биде. Видите, одвени тела и органи, како да ги кажа професионери, захтева обработување во фирмата. Знаете, по овие циклуси на избори. Јас апсолутно не примив никого, не зато што не сакам, зашто точно знаев, ми се намалуваа приходите на вода. И знаев колку може да работат, и знаеме плата. Тој минимум, максимум беше од 160 до 200 души. Кога викаме приходите, расходите на плата, дојде на време на транзиција кога се отвораа се тие големи конгломерати од индустријски зони, кои иден денеска со сеќа, да речеме, абсолютно нема промет. Со завршиштото влегува некаде со 25% од купното потрошувачка на вода. И, видите сега, јас точно знаев колку троши вода градов и колку имам приходи. И знаев колку души, колку работници може да работат. Али паралелно јас инвестирам. А да. Ајде откриеме на мала тајна, може? Да. Сите мислам дека водовод работува само канализацијата и водоснабдување на Охрид. Да. Во ваше време не остана село без вода. Да, сите села. Сите села добија резервари за вода сите. И така натака. Некој ќе рече дека тоа било можда мало или така натака, меѓутоа тоа е вода за пијање и за хигиена, не е вода за вадење. Така, исклучено. И ден денес како се почитува дека е вода за пијање, да, има доволно вода. Од друга страна, вие направивте паралелна фирма водовод, Натрево водовод, така, која работеше градежништо, што некои луѓе, не мало луѓе знаат. Не знае, да. Направивте фирма за градежништо и вие бевте фактички партнер на Гранит Охрид, визгледба на капацитети, ако речеме Белви, Мелви, заедно работите за тоа. Работаме згради, да. Работате згради, и работате, да речеме, тој дел на купатила, на... Да, све. И така, ратака. Тоа беа додата сметка со додатни приливи на пари, приходи на пари, каде што вие потоа вложувавте повторно нова изградба и крајно резултираше со купоени на дуќани за наплатни станици од Трговскиот централ Трудбеник во плацот на железничка, кај што е денеска Сместаницко градба и така натака. Дури имавте незгодни случаи, да речеме, кај што обештетувавте, доколку пукнеше вода и цепка на вода и така натака, и одма вршите обештетување. Да. Дали толку многу имавте визија како може да се го сработи? Видите што се. Ние, по тогашните прописи, овие фирми имаа право да работат и така речени не деноси комунални. Значи, само до градене на објекти не беше во комунална денос. И тие мора да се регистрират по закон посебно, дури на посебна сметка по фирмата. И јас успев да вработените, што работници добри, квалификовани, имав инженери, беше техничари, во она време кога беше пасивно да работиме изгради. Мислам, не, инсталациите. Така да бев 20 више години на Царапев со Трудбеник, со Гранит, со Слобода, имам работано. И тие пари ми беа врнени приходи, добро, испланирани, така да, на основу тоа држав цената на вода ниска, да граѓаните го осетат тоа, и го осетија. И покасно, не знам која година, се укина тој одреден закон. Не смеја рамните препратија да вршат други услови. Други услови. Или тоа е тенденска вршата, но тоа нема врши. Да. И плюс ова е много важно. Фондот за комуналните такси, исклучиво го користиме, ние не само водово. Тоа се наменски пари за вода, за струја, за... Секој објект, значи, требаше да се снабди со вода, пати така. Така да функцираше изваредно фирмата, финансиски. Од денешен аспект, сега сте пензионер, уживате во пензијата, веројатно, оние ваши пензионски делови, можете да седите да пишете цели книги, вие цели томови, се што сте поминали за вашиот работен век. Много. Од средби со политичари, од средби со бизнесмени, така натака. Од денешен аспект, ваше гледиште на целокупната ситуација, дали да речеме, кога ќе помините ни стаја зграда, која вие градете, кога биде избори? Јас одам таму, одам.
Одам и во сата дирекција. Прва љубов е та, она на Тименска. И видите што имам забележано. Изворедно луѓе што се понаше према мене. И тие што ме познавите, што многу јас не обадам внимание. Тоа е лична култура. Лична. Добро се, пак сте урбани. Али е многу важно, многу е вработеността голема. Многу е вработеността. Не знам дали може да се исплатат лични доходи на како број на луѓе. Многу ги има. Кога продажбата работа е многу млада, многу мала, а и на платата е многу мала. Сите аспекти. А инаке и 100% на платата не може. Не може да. Никогаш да, фирмата не може да живи со приход на граѓаните. Приходот се правеше од фирмите, од предпријатијата. Тие беа големи потрошувачи. Така да ние, еден пример, толку не беше успешно то на платуме, што ние со кеш пари купивме скоро хектар земјиште, кај сегашно, не со кредити, него од личниот доход. Така да речемо, од остатокот на фирмата, го купивме плацот, изградивме простори за роботиците, за механизацијата и магазини. И денес за функционират, знаете. Оно што се врзува за вас како урбана легенда, не можам да не кажам, во однос со ваш прв врач да вработени. Значи, Тереска имате ситуација, ако идат директорот, сите бегат, викаат, идат директорот. Во ваше време, колку што помнам ја, там е случај добро фабријата, кога ќе дојавте вие на работа, кога ќе оставите вратата ваша на кола отворена, сите викаат, та нас доја. И седевте заедно со нив, си пијавте кафе, си бевте една врста како фамилија си мислувате. Да, о Слави, о Дрогендинова. Да. Изворедно се сум захвален на тоа. Дали беше да речеш тој клучот на успех од вашата близина со тие вработени? Потребно е. Потребно. Затоа што можев да ги станете во 30 од Сабајле и да им кажете дека ова мора се направи за пола сат. Апсолутно. Тие такви односи имаме воспоставено со немаше не можам. На полнок, зима, лето. Дефекти се случува. Станува без збор. Али видите што број еден е плаќен. Јас му плаќам све. Прекувремени, ноќни, редовна плата мора да е задоволен. Па и давте капетајат. Све, све, и капетајат. Давате и кашкавали, отприлика. И све што му беше потребно. Да, отприлика негде. Не постојаше Велимдин, вие да не дадете јајца и јагни. Абсолютно не постојаше, да. Обично пред Нова година, скоро редовно плаќаме по пола плата вишок. Да може да проставите работникот во својата фамилија. И токму затоа ве сакав работените, беа ко друга рисовата. И јас и сакав. Затоа ве сакав. Во среда беше љубовта. И затоа и добри работници, изварени, послушни, чесни. Многу добри работници. Инженери, администрацијата изварено работеше. Добро, вие овде мала администрација, голема оператива. Тука беше... Е, тоа ви не е не мало запостени. Мало запостени во администрацијата. Сега односот е голем. Добро, уште еден аспект ме интересира. Администрација мала има. Оној аспект на спојување на јавните предпријатија, кој на времето бе една, па постанели се одделува и така натака. Два пати. На два пати. Дали да речеме денеска оправдано појава на нови јавни предпријатија, кои произлегуваат од стариве, каде што се вршат додатни вработувања и додатни оптеретувања на сетија? Нема потреба тоа. Јас, дали сте намислили дека водовод, како, значи работната единица водовод Охрид, да. Може да се задоволи својата работа во секој смисол, а да не трупаме други јавни предпријатија кои потреба. Ја дуплираат фактички дејност. Така е, точно. Да речеме, нема потреба ниско градба да се дели од водовод кој ќе се бави со производство на вода. Имаме два пати книговодства, два да. Пати имаме администрација. Е, тоа е важно. Економски исправно е да се заедно, затоа што кој ќе нема работа, едната група помаѓа на другата. Сега една на друга се фактурисет. Се имаме некоја врста... Нема потреба. Нема потреба. Меѓу нив... Имат, да речеме, Загреб, имат посебна дирекција за канализација. Загреб. Ама хите да е на улица. Смешна е да ги делиш фирми по Вали. Би сакал да ја запрашам. Вие, во времето на спојувањето на јавните предпријатија водовод Охрид и водовод Струга, во едно такво замислено тога што мешовите јавно предпријатије Проаква Струга, со седиште во Струга, вие тога заминавте, бевте заминати од функцијата директор, бевте во пензија. Да. Како гледате, да речеме, на тоа спојување, дали беше оправдано,
Види како се знаеше фактот дека Охрид има 100% наплата, Струга има 10%. Види, јас бим да се... Колекторски систем мора да се раководи заеднички двете општини. Водоводите нема потреба. Тие се сосема посебни сегменти. Значи, немаше потреба. Која е логиката да спочнеме на успешно предпријатие со милионски капитал, кој вие да речеме го ставите, да. И да спочне да речеме едно предпријатие кој има перманентна загуба. Абсолютно. 30 години наназад било... Тоа не, по моје немаше потреба. Водоводите, колекторот можеше да функционира. Него друго имате не се мете. Шо ние успевни? Со закон за Охридско езеро. Заштита. Го користеме еден член од законот, дека грижа за заштита на Охридско езеро водат општините и државата. Чиме тоа така, ние не можеме да исплатиме струјата на колекторот. Ние плаќаме тие, државата. То исто се плаќа до Оренско езеро. Во джавото се викам местото, каде се полните до Оренско езеро. Не плаќаме струјата държава, си плаќаме. Иден денес кадра държавата плаќаме. Тоа е нејзиното учество во заштита на езерото. Преку колекторот. Тоа не, закон кој вие го дадовте како предлог е усвоена влада. Усвоена влада и стојки и усвоен. И тоа го разбра министрот на соодветниот Токарев и то помина на тие. Верата на влада, така да таа струја ние не е плаќаме. Последно што се случи, не знам за кој мандат беше, струјата. Нема шанси Охрид струја да плаќа струјата. Кон граби, кон граѓани. Нема тако капацитет да може да вратиме, да ја платиме струјата. За колектор говорам. Па да, грижата на државата за колектор. Апсолутно, тоа е нејзино учество. Тоа е нејзино учество. Апсолутно. Кој треба да речеме во рамките на продажба на електростопанството на Македонија, да, се го запазат и да се побара. Исто така треба да учествува и електростопанство. Кој се Охридско езеро за централи. Тоа треба да учествува во овој процес. Бидејќи е корисник на вода за производство на струја. Еле. Да, да. Исто така преку различна форма може да и плаќат воопште секој граѓан, туристичките објекти, хотелите, сите плажи се чисти. Случајно да ви го кажам. Хотел Метропол работеше со комплекс за заштита на водата, со Путокс. Тој престана да работи. Кампус, Љубаниште, исто за Путокси. Сега... Тој беше тој стадио систем на пречистување на вода. Сега видиш што Али кој беше да рече, мора да признаеме дека беше успешен. Во почеток. Ето, ама тие се трошаја. И сега ние се судиме се на вистина. Пиеме вода од Метропол, вода, а на 100 метра е Метропол, нема Путокс. Опен ќе води одет во плажата. Брзо се реагирав јас, одма со проект, и ни дадоа средства во владата, и го направиме, го спојиме Метропол со системот, продолжиме во Пешчани, Долго кој што го запатиме, еле што го запатиме, така се оди потите за струја. Е најголемата бодалија во историјата, да речеме, на јавлеме предпријатија во Охрид, па спојувањето на водовод Охрид со водовод Струга, која можеме да ја направиме во град. Не знам, не можам да почитам никаде, што беше целисходноста. Па целисходноста наводно се оправдува околу тој проект, кај што Светска банка одобри преку веќе банката тие фамозни 20 милиони евра, за да бара дојде на канализација која мора да признаеме дека е промашена во. Видите, тоа се во Охрид, во Струга и така да. Не знам, јас нигде не прочитам дали Светска банка бараше таков. Момент да се спојиме, нема пари. Мене никој не ми повара пари, да, односно, не ми повара спајање со Струга. Си барат програма, проекти барат, оправдо нас. Никој Струга не беше во игра. Водовод одговорам, не колекторот. Да. Дали под најхитно треба да го реши градот Охрид, да речеме да се разграничи тоа Струга, бидејќи Струга е фактички терет на водовод Охрид. Да, треба. Значи, вие како градот, да речеме сега... Колекторот да кара функционират. Значи, како градот 60.000 жители, обштина да смеса, не знам колку ќе дојме или се новиот попис, пошто много ни бегаат, може да ќе дојме и помалце. Дали мора да имаме цел да се разграничиме водовод, да се биде во рамките на орај, да, како што беше порано водовод Охрид, и да постане повторено се ним за успешна фирма, која вие да речеме 40 години успешна градевте, како добра фирма. Да, абсолютно може да функционирате.
i odelno uspešno. Primer, ako struga nema voda, nije moj da mu dajme voda. Imame voda. Ama borite, problemote solventnosta na vodovod, to krite na vodovod struga. Vodovod to krite solventer, vodovod struga je nesolventar. Absolutno. I faktički nije napravljeno od jedno uspešno predpratije, dve neuspešne predpratije. Absolutno točno. Ja sam... Vidjeti, direktor od svega na vodovod to krite, protokolaren direktor samo na moja popravlja. Struga je svoj, zasebna žirosmetka, zaseben direktor, zaseben potpisnik. Ne, ne gledam ja skorista, ne da se... Znači nije samo gubi? Ne gledam korista, možda ima, ali ne gledam javno da se iskazani takve rezultate. Smetam da ga imat ću funkcionirati dva, tri grada zajedno, ama centralno da stabljuvajne i od jedno mesto. Da reći mi, ako ima tri grada, se stabljuje od jedno mesto, ne je pogrešno ti je da funkcionira zajedno. Ali ovdje nemame, s druge ima posebno vodovod. Vrstka nema sa našoj vodi, to je sa znavdom sa svodom izvore. I ne gledam korista čovje. To je verovatno zamisleno od idejata za kolektorski sistem. I ova možda funkcionira za nevan. Kolektorski sistem je zaštita na Okrit jezero, na struga Okrit, Albanije i tako na to, znajte. Kako smo gledali kolektor, da li podhitno mora da se prezimi državata nekoj mirki, da go sanira toj kolektorski sistem? Da ga obnovi tije turbini koji vleća... Mora već, pominjati se 25 godini. Vreme da se go napravi svoje to. Vreme je već. Imame pukajne na cepki na određenih mesta, izljivi na fekani, tako da tako. Da li je vreme da razgledujeme za neki nov kolektorski sistem, koji da rečime bi bil što na ramkite na... i kako je se ekspanzijata na Okrit tako grad, za potrebite ga izadovolj, jednite potrebi na Okrit, ili ga ostanime za lužnice na vašeg jedna sega. Absolutno trebi prvo srabiti do... tehnična dokumentacija, točno da se napravi. Svekoj segment da se slika, da se vidi nivni od vek na trajni, da li funkcionirat. Mislim da ima 25 godini i vreme je da se počete rekonstrukciji. Nije se rabote ovdje za nov pravec, nova staza. Na postojećo treba se iti. Vreme je. Problem je, da li se stavlja so vremeni pumpi. Evo da je kada mene slučaj. Imam nekako prigovor ispravni od građani gdje nisu Makedonija, gdje sa Ohrid, i duri i ove gostite. Sistem od priputne stanici se šumni. So pumpi koji stvara zvuk. A vo sve to postavlja bez šumni. O nemoj da isključaš. I ti treba se smeniti. Ohrid je grad na tvrdinite. Grad Lezena tvrdine, su tvrdine. Ohrid je zaštita UNESCO. Ohrid, znači, za Ohrid za vodata zainteresirani se skoro svite. Nema godina da nemame nekoja ekipa od stranstva kojeg ispitava vodite. Bidajki u Ohridski odbio rezervat za voda, može da ga zadovolje evropskite potrebe da je naredite 100 godine za voda za pijenje. To go znaje, to je javna tajna. Da li nije treba kako grad? Da rečime, da ga iskoristi, mislite ti fondovi IPA, MIPA, MAGLI, takvi, potakvi, да направиме на воспостоечиот, да речеме, стар за гешта, да изградиме нов водовод, нов колекторски систем, или треба да го обновиме, бидејќи парите ми се дора, само некој треба ги побара, како што вие на времето барате. Затоа што ако не побарате, никој не ви дава. Не, имаме помош, имаме. Од државата имаме нужда помош. Дали Тарас Горичан, како легенда една на... градот Охрид, бидејќи стварно сте легенда. Ви имаше во секоја сфера животот. Од Боем па до директор. Дали вие денеска некој ве консултира за дредени работи? Не. Можда не ме потреба. Млади. Владите са млади, меѓутоа... Али системот е истина на раководен. Меѓутоа, мудроста е во старите. Да. Ali vidi, sistem nakovodene je isti. Opština Ohrid mora dobro da se robotova sa sveta dala vlas. Tamo se fondojite. Direktorite, vodovodite, izvoreno da se robotova sa opštinite trebite. Stručno da se robotovete, da se prati to. Evo da je jedan primer. Nego imamo objavljene s ovo. Mi je napravljeno analizi na vodova za pijenje, во Париз, во Франција. Таму пушиме примерот си некој преку на авион. Договорени.
от лабораторијата, позната лабораторија во Франција, беше одговорено дека водата од езеро нема потреба од третман. Значи, према нивните прописи, таа може одма да ја пиеш. Меѓутоа, во хемиските анализи, бактериолошки, хемиски, таа вода дури е подобра, према нивните, према имат анализи во фирмата, е подобра дури од езерската. Така нашата вода за од... Е, сега, проблем се јава со плактонот, на кој бе јас ужасно напаќан, кој се направи тој водот. И то го речив, не имам кажано. Донесов филтри за вода од Израел. Една најдобрата фирма во Европа за филтери, не само за вода, за сите филтери, за масла, за... Па тамо, пошто допадна вода, вода се прави вода... За зато нема плактон сега, има филтери. Со треба се одржавет. Фирмата постои во Београд, треба да има контакти, се мрзува само филтерите. И то го речеме, и водава е чиста. Колку години ми се потребни да разговарам вака со легендата, урбаната легенда Тарас Горичан, за згодите и незгодите во Охрид? Вака се разговара, колку години ми се потребни? Бидејќи сте жива енциклопедија. Години. Дали треба години, кузнете? Дали треба години? Па веројатно ќе ни требаат години. Години, многу години. Многу години. Баш ми е драго, знаеш. Господине Танас. Што се ова обелодани, има многу да се кажи. Господине Танас, или друже Танас, како што... Али ми е драго, што се направи тоа. Или директоре, викам, не ни обишно, така имам. Да. Бидејќи по младата генерација, така имам некоја чест, некој особен пиетет према вас, и викам, директоре ставно, барем за мене, другите не знам. Ви благодарам што одвоивте време за нас. Да се навратиме на некои важни сегменти во јавните предпријатија Охрид, посебно во делот на водовод Охрид, како најстаро предпријатије најстаро, основано 34-та година, а потоа со континуитет до ден денешен, со промена на имена, меѓутоа основната цел виста водоснабдување. Да, и добро функционира. Ви благодарам уште еднашка, се надаваме на која наредна прилика. Господ здрави да ви даде. Благодарам што одвоивте време стварно за нас. Секој е време за вас. Сега ги петидерските денови ги оживате по Кркриска. Одиш, изваредно. Задоволен сум.